Федерацијата на фармери ќе покрени иницијатива за отворање градинки, едукативни центри или други институции за згрижување и образување на деца од руралните средини. За да можеме да ги извршуваме земјоделските или било кои други активности и обврски, приморани сме децата или да ги носиме во градинките во градовите, или да ги земаме со нас на нивите. На ваков начин, со нивно несоодветно згрижување, ги изложуваме на опасности. Често се случуваат несреки со трактори и комбајни, бидејќи децата играат во близина на механизацијата. Воедно заостануваат во образованието кое би го добивале во градинките, истакнуваат од Федерацијата на фармери на трибината «Едукација и изгрижување на деца од предшколска возраст во руралните средини». Ако навистина се грижиме за иднината на руралните средини, треба да се действува и на ова поле, зашто така ќе им се овозможи на семејствата да остануваат и да живеат во селата, истакнуваат од Федерацијата на фармери.